Почитувани, Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ официјално стана дел од големото европско семејство на женски унии во рамките на десните партии во Европа. Унијата на жени е примена за членка на Организацијата на жени на Европската народна партија, EPP Women, на конгресот кој се одржа во Виена од 18 до 19 октомври оваа година. Приемот на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ следи откако Унијата ги помина сите потребни процедури кои следеа по поднесувањето на апликацијата за членство во март минатата година. Имено, откако бев назначена за претседател на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ, веднаш формирав тим во декември 2018 година од членки на Извршниот комитет на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ за подготовка на обемната документација која што ја бара за членувањето во ЕПП. Воедно ја користам приликата јавно да им се заблагодарам за нивната посветеност на овие членки на тимот на Унијата на жени, кои со својата работа допринесоа ова членство да стане реалност. По комплетирањето на документацијата, веќе во март апликацијата беше поднесена и следуваше почитување на процедурите кои ги бара Организацијата на жени на ЕПП. Програмата која ја поднесовме беше оценета како исклучителна и беше прифатена од Организацијата на жени на Европската народна партија. Со овој прием се заокружува вклученоста на сите структури на ВМРО-ДПМНЕ на партијата во Европската народна партија, која е најбројната партија во Европскиот парламент, и се потврдуваат европските аспирации на ВМРО-ДПМНЕ и придонесот на жените во креирање на политики на европско ниво. Во рамките на програмскиот дел на овој конгрес на Женската организација на ЕПП е усвоена и резолуцијата „Женски визии за подобра Европа“, која се однесува на приоритетите за делување на Европската комисија во периодот од 2020 до 2024 година. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ во идниот период активно ќе учествува во креирање и градење на политики од значење за жените од полето на родовата еднаквост, која е наша обврска и наша цел, така и за креирање на поле за активно вклучување на жените во политиката. Претставничките на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ во текот на средбите со политичари и функционери од Женската унија на ЕПП ги информираа своите соговорници за недемократското и расипничко владеење на владата на Зоран Заев. Во билатералните средби со членките на Женската организација на ЕПП беше искажана јасната и недвосмислена поддршка и посветеност на ВМРО-ДПМНЕ кон европскиот пат на Република Македонија. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ и понатаму ќе продолжи да биде активен чинител во придвижување на Република Македонија кон Унијата и секако запазување на европските вредности. Ви благодарам.